Значи, договоривме да се оди на предвремени парламентарни избори. Го поздравуваме овој обид на претседателот за свикување на овој состанок на лидерска, каде сите договоривме дека најдобро во овој момент, после тоа што се случи со тоа што не добивме датум за отпочнување на преговорите, да се оди на предвремени избори и народот да реши за понатамошниот пат на нашата држава. Исто така, значи, цело време се обстојуваме на тоа дека иако ова што се случи со недобивање на датумот, Македонија и граѓаните на Северна Македонија и понатаму остануваат посветени на евроатлантскиот пат и, значи, за сега не се разговара за никаква друга можност, освен да ги сработиме домашните задачи, за да на следниот самит на Европската Унија добиеме датум и го продолжиме нашиот пат кон целосна интеграција во Европската Унија. НАТО, се надеваме дека што побрзо тоа ќе се случи. Zoti Kasami, si vlerësoni çështjen e regjistrimit, ku i bie që në të njëjtin muaj të jetë edhe çështja e regjistrimit, njëkohësisht edhe zgjedhjet e parakohshme? Sigurisht që tani më jemi në procesin e përgatitjes për zgjedhje dhe në atë kohë besoj do ketë shumicë të re parlamentare dhe ajo shumicë sigurisht do të vendosë edhe për të ardhmen e regjistrimit. На македонски? Значи, за пописот, до тогаш се надеваме дека ќе имаме ново владеачко мнозинство, кое ќе одлучи што понатаму со пописот. Инаку во таква политичка ситуација тешко дека може Македонија да организира и попис. Ви фалим. Благодариме.